Во предходната емисија ги изнесовме општите предуслови за започнување на македонското национално ослободително движење и создавањето на внатрешната македонска револуционерна организација. Овој пат емисијата е посветуваме на создавањето на македонската револуционерна организација, на нејзината активност до создавањето на Четничкиот институт за вооружена борба против османлискиот апсолутизам. Есента на 1893 година во Солун се собрале најголем број од иницијаторите за создавање на револуционерна организација во Македонија. По неколкуте меѓусебни среќавања и разговори, на 23. октомври 1893 година Стар Стил станала првата средба на поголем број луѓе кај солунскиот книжар Иван Хаджи Николов. На овој состанок, на кој всушност и основа на револуционерната организација, присуствувале Даме Груев, професор, родом од село Смилево, доктор Христо Татарчев, лекар од Ресен, Петар Попарсов, професор, родом од село Богомила Велешко, Антон Димитров, учител, родом од село Ајватово Солунско, Христо Батанџиев, професор, родом од Гуменџе, и Иван Хаджи Николов, книжар во Солун од Кукуш. На овој состанок не се донесле никакви формални заклучоци. Групата се нафатила да ги изврши првите подготвителни работи, да привлекува нови луѓе, да го проширува кругот на приверзениците на усвоената идеја, за да може да се пристапи кон поорганизирана и посистематска дејност. Резултатите што биле постигнати од крајот на 1893 година биле повеќе од охрабрувачки. Затоа во почетокот на 1894 година организаторите повторпат се сретнале во Солун. По сумирањето на постигнатите резултати и стекнатите искуства, основачите пристапиле кон изработувањето на организационите програмски начала и изградбата на организациониот облик. На состанокот станало збор и за името на организацијата и било одлучено, според Христо Татарчев, да се именува Македонска револуционерна организација, а комитетот Централен Македонски револуционерен комитет. Донесена била и одлуката да се изработи устав на организацијата и за тоа бил определен Петар Попарсов. За председател на организацијата бил избран доктор Христо Татарчев, а за секретар касиер Даме Груев. Брзото ширење на организацијата во првата година од нејзиното постоење, нејзиното излегување надвор од Солун, ја наметнало необходноста од свикување на пошироко советување. До такво советување дошло во Ресен на 15. август 1894 година, Стар Стил, по повод светувањето на новата Ресенска црква. На ова светување присуствувале од 12 до 15 делегати од местните комитети и тоа траело 3 дена. Советувањето заклучила организацијата да настојува во сите училишта да се постават за учители луѓе на организацијата, а општинските училишни управи да се постават под нејзина контрола. Организацијата го добила и својот прв устав, во кој уште во првиот член стои дека целта на организацијата е добивање полна политичка автономија на Македонија. Членот 2 ја задолжува револуционерната организација своите сили првенствено да ги насочи кон будење на сознанието за самозаштита на поробениот народ. Појавата на македонската внатрешна револуционерна организација, нејзиното релативно брзо ширење и претворување во важен фактор на општествено-политичкиот живот во земјата и друго, влијаеле да се воведат и нови средства во политиката на бугарската буржуазија спрема Македонија. Зали, бугарските владеачки кругови ја активирале македонската емиграција во Бугарија да застане на чело на македонското револуционерно движење.
Така есента 1894 година се пристапило кон обединувањето на сите постојни македонски друштва во Бугарија. Така се родило друштвото Братски сојуз со председател Трајко Китанчев. Во март 1895 година бил свикан конгрес на македонските друштва во Бугарија, на кој се избрало раководство наречено Македонски комитет. Цел на овој комитет била добивање за населението во Македонија и Одринско политичка автономија, приложена и гарантирана од големите сили. Средствата со кои се препорачувало да се постигне таа цел се сведувале на користењето неслучајно на бугарскиот државен и политички апарат и институции. Бугарскиот двор и владата преземали и други мерки, систематски подготувајќи вооружен. Една таква вооружена провокација на чело со бугарскиот офицер по потекло македонец Борис Сарафов била извршена во 1895 година во Мелник, наречена Мелничко востание. Не водејќи сметка за дадените жртви при задушување на востанието, бугарската влада постигнала да се свати во европската јавност дека во поставувањето и разгледувањето на македонското прашање, таа е фактор за кој секој пат треба да се води сметка. Паралелно со создавањето на национално-револуционерното движење во Македонија, дошло и до појавата на социјалистичко и работничко движење. Првиот носител на социјалистичките идеи била македонската економска емиграција, печалбарите и интелигенцијата која студирала во странство. Централна личност во формирањето на македонската социјалистичка група бил Васил Главинов. Македонските социјалисти уште во почетокот на своето дејствување зазеле позитивен однос према македонското национално-револуционерно движење. Една од основните преокупации на групата било прашањето за ослободувањето на Македонија. Тие го следеле развојот на револуционерната организација, одржувале тесни врски со повеќе нејзини членови. Македонската социјалистичка група започнала со издавање на весник Револуција како орган на македонските револуционери. Со навлегувањето во својата втора годишнина, револуционерната организација доживеала еден крупен настан, влегувањето на Гоце Делчев во организацијата. До тогаш, револуционерното движење било свртено кон тесен круг на луѓе. Гоце го свртал своето внимание врз селската маса надвор од градовите. Тој брзо се ослободувал од дотогашната практика на поединечно примање во членство. На луѓето им пристапувал смело, отворено, со доверба. Тоа го подигнало самочувството и редовите на организацијата се ширеле брзо. Едноволно револуционерно искуство, уште под занесеното влијание на револуционерниот романтизам на своите основачи, со појавата на првите уфрлени чети од така наречениот Македонски комитет од Софија, организацијата зела категоричен одбоен став против нив. Централниот комитет на револуционерната организација застанал на становиште во никој случај да не се толерира дејност на Софискиот комитет во Македонија. Внатрешната македонска револуционерна организација го предупредила дека ќе биде безмилосна кон сите што не ги почитуваат нејзините наредби и правилници, а исто така и кон оние што против нејзината согласност навлегуваат вооружени во нејзината територија. Со еден збор, внатрешната организација уште во самиот почеток била против интервенционистичката политика на бугарскиот двор и буржуазија во Македонија. Стекнатото искуство во двегодишната активност на организацијата говорело дека патот за натамошен успешен развој на револуционерното движење, за запазување на неговата самостојност и самобитност, води преку вовлекувањето на широките народни маси во него. Меѓутоа, за да се постигне тоа, било потребно решително да се прекине со сето она што го пречело масовизирањето на организацијата, да и се даде нејзе нова политичка идеолошка ориентација, во која ќе дојдат до израз стремежите на широките селански маси. Да се ослободи таа од тесноградиот национализам на нејзините основачи.
За решавањето на тие задачи, во летниот период на 1896 година бил свикан конгрес на организацијата во Солун. На конгресот присуствувале 15 до 16 делегати. За прв пат тука се собрале многу истакнати дејци, покрај Матов, Петар Попарсов, Иван Хаджиниколов и други. Врз основа на прифатените принципи, Гоце Делчев и Ѓорче Петров биле задолжени да ги изработат проектите на Уставот и Правилникот. Еден од основните принципи што ги истакнал Конгресот бил дека организацијата се бори во интерес на сите угнетувани во Македонија без разлика на вера и народност. Прокламирањето на овој принцип, дека организацијата е внатрешна, македонска, во условите кога во Софија веќе бил создаден друг македонски комитет, самонаречен Врховен, со претензии да биде единствен раководител на ослободителното дело во Македонија, всушност значело издигање на правото на организацијата на полна самостојност и независност во врска со револуционерното дело, особено во границите на внатрешноста. Таа била наречена Тајна македоно-одринска револуционерна организација. Издигнувајќи го принципот на сувереноста и компетентноста на по сите проблеми што се однесувале за Македонија, организацијата ги определувала, всушност вршела суштествена промена во средствата со кои мислела да ја постигне основната цел – полна политичка автономија на Македонија. Да ги обедини во едно цело сите недоволни елементи во Македонија без разлика на народност за извојување преку револуција политичка автономија. Истиот член 2 предвидувал револуционерна борба против робството и тиранијата, но и борба против шовинистичките пропаганди и национални караници, што го обесилуваат македонското население во неговата борба против општиот непријател. Решенијата на Солунскиот конгрес придонесле за доизјаснување на револуционерниот карактер на внатрешната организација. Незините врати биле широко отворени за народните маси, за сите револуционерни сили без разлика на верска и национална припадност. Во иднина, организацијата ќе стане вистинска народна револуционерна организација. И организационната структура на внатрешната организација била определена во првиот статут. Македонија била поделена на 6 револуционерни окрузи со понеколку околии. Окрузите биле Солунски, Битолски, Скопски, Штипски, Струмички и Селски. За седиште на Централниот комитет било определен Солун. Подоцна практиката наложила наместо 6 да бидат 5 окрузи, укинувајќи го Штипскиот. Покрај тоа било решено да се формира задгранично представништво на организацијата, составено од 2 до 3 члена, кое ќе ја представува во туѓина. Брзото ширење на револуционерната организација по конгресот во Солун исфрлило на површина бројни проблеми, а пред се проблемот за осигурување на финансиските потреби на движењето. Во почетокот на 1895 година се започнало со собирање доброволни прилози од побогати граѓани. Меѓутоа, се покажало дека доброволните давачки не се сигурен извор за задоволување на финансиските потреби. Се поминало кон вонредни давачки од побогатите симпатизери. Но ни тоа не било доволно за вооружувањето на народот. Тоа ги натерало луѓето на организацијата да прибегнуваат кон грабнување на поединци и пленување на побогати турци, странски мисионери и така натаму. Такво успешно грабнување извршил Јане Сандански на американската мисионерка Мистон, за чиј откуп добил 14.000 турски лири со кој било набавено оружје. Прашањето за оружјето било од огромно значење за внатрешната организација. Во прво време, Централниот комитет се надевал дека со оружје ќе може да се снабди од Бугарија. Дури биле набавени околу 4000 застарени пушки кримки, но без муниција. Меѓутоа,
Брзо се разбрало дека бугарската влада нема намера да и дозволи на внатрешната организација да се вооружува. Тоа всушност министерот отворено го изјавил на Ѓорче Петров. Не сме будали да ви дадеме патрони. Така ние држиме силата в раце. Инаку вие ќе се отргнете од нас. Внатрешната организација била принудена да помине на само вооружување на окрузите и народот. Најдобро во тоа се ориентирал битолскиот револуционерен округ. Тој успеал да внесе големи количества оружје од Грција, кое преку реката Бистрица се префалувало од Кајларско, Костурско и Леринско. Друг дел се пренесувал по море со чунови од утоката на Вардар. Оружјето се купувало и во Албанија и се префрлувало во Струга, Охрид и Ресен. Дел од Централна и Северна Македонија се вооружувал со пушки произведени во Тетово. Бомбите, како ефикасно оружје, биле мощне пожелни. Тие најнапред за пари се набавувале во Бугарија. Потоа Гоце и Ѓорче организирале бомболеарница во Софија, во Ќустенделско, а во Македонија во селото Дедино Радовишко, селото Смрдеш Костурско и други места. Според подосна прифатениот устав на организацијата, по однос на прашањето за вооружената сила, секој револуционерен реон се задолжувал да има своја чета, чија задача се определувала со специјален правилник. Појавата на вооружената сила на организацијата одела постепено и спонтано. Наскоро формираните чети станале стожер на револуционерното движење, станале вистински школи на револуцијата, извор на кадрите за натамошен развој на воената сила на организацијата. Особено во тоа се истакнале четите на Михаил Попето, Христо Чернопеев, Марко Лерински, Никола Петров Русински и други. Организацијата си поставила за цел не само да се опфатат широките народни маси, туку и да се навлезе во сите области во нивниот економско-обществениот живот, да се стане активен фактор во нивниот секојдневен живот, да се отргнат од вековните навици и безмилосната експлоатација на постојниот административен систем. Организацијата уште на почетокот на своето создавање и особено по Солунскиот конгрес 1896 година ги поставила основите на своите први органи на власт. Действувајќи во условите на илегалност, изложена на постојана опасност да биде откриена, предадена, организацијата била принудена да создаде тајна полиција како орган на револуционерната власт, која се делела на истражно и казнено одделение. Казнените мерки се состоеле во опомена за слабо држање на членовите на организацијата, глоба при повторување на престапот, и потоа казна со смрт, со тоа што ова, доколку не се работело за докажани шпиони, се извршувала по претходна дозвола на Централниот комитет. Покрај овие органи на револуционерната власт за потребите на организацијата била создадена и тајна пошта, курирска служба, и било пропишено на кој начин да се води организационата кореспонденција. По создавањето на репресивните органи на револуционерната власт, се развило и судството како средство не само за решавање на сите спорови од секојдневниот живот, туку и за осамостојувањето и самоорганизирањето на македонскиот народ. Револуционерните судови ги заменувале турските судови.
Присутноста на организацијата се осетила и во областта на економските односи. Таа станала фактор кој ги регулира односите меѓу чифликсајбиите и чифлигарите, меѓу работниците и работодавците. Врши притисок за ликвидирање на чифлишките стопанства, го организира прибирањето на десетокот и друго. Интересот на внатрешната македонска револуционерна организација станал сеопфатен. Таа е настојувала преку директното вклучување на населението во раководењето на локалните самоуправни органи да го подига неговото културно и политичко ниво, да го направи способно за негово самораководење. За таа цел таа е навлегувала во неговите обичаи, начин на живеење, сваќање, бит, борејки се да го измени, да го подигне на повисок степен. Со тоа таа вршила промени во психологијата на робот. Го подигала неговото самочувство за собствено значење. Со еден збор го правила свесен субјект на своите потреби, на своето ослободување. На тој начин таа действувала како одделна самостојна државна организација во рамките на силната турска држава. Меѓутоа, со јакнењето, со проширувањето на активноста, организацијата се помалку можела да ја сочува тајната за своето постоење пред турската власт. Од ден на ден, судирањата со турската војска станувале почести. Тоа довело до откривање на поединци, групи, чети и цели комитети, кои често имале тешки последици за револуционерното движење. Првата провала, која го открила постоењето на тајната македонска револуционерна организација, станала во Битола во 1896 година, кога во вреките на кирајџијата Доне Стојанов биле откриени неколку празни бомби, пренесувани од Штип за Битола. Тоа предизвикало вистинско запрепастување кај турската власт. Таа употребила секакви средства да го открие изворот, но не можела да ја скрши тврдоста на Доне. Со тоа, овој прв маченик станал пример на револуционерна нескршливост. Се до 1897 година, сите настојувања на власта да дојде до поголеми сознанија за ширината на револуционерното движење останале без резултати. Меѓутоа, во 1897 година, по едно убиство на двајца турци Колџии на 25 август во Радовишко, власта презела остри мерки. Таа открила складирано оружје и муниција. Били уапсени 120 души, од кои 28 биле осудени на затвор, а другите на други казни. Нов, уште поголем удар се стоварил на организацијата пак во 1897 година со откривањата до кој дошла турската власт во Виница. По убиството и оплачкувањето на еден богат турчин од страна на една врховистичка банда дојдена од Бугарија, била преземена енергична истрага која дала неочекувани резултати. Били откриени 50 пушки, 20 бомби, неколку сандаци со муниција и друго во еден склад во Виница. Власта е насочила истрагата на друга страна, откривање на конспирацијата. Таа брзо ги минала границите на Виница и се проширила скоро на целиот Скопски револуционерен округ, опфаќајќи ги околиите Штипска, Кратовска, Паланечка, Радовишка, Комановска, Малешевска, па и самото Скопје. Били уапсени 528 души, 218 мачени, од кои 5 умреле, 300 побегнале надвор од границата. Воопшто земено, последиците од провалата во Виница биле воредно тешки за организацијата. Особено во Скопскиот револуционерен округ, што го потврдува и Гоце Делчев во своите писма. Меѓутоа, таа му го открила на светот и тоа, дека не станува збор за уфрлени од Бугарија чети, туку се работи за една широка мрежа
на револуционерно движење, чии корени се поинак подлабоко навлезени во масите. И покрај тешките последици, провалите што и подоцна настанувале, во различни делови на Македонија, говореле дека во земјата постои...